Ние сме веќе неколку месеци во разговори со една австријска фирма, која седиштето е во Виена, има дел и во Љубљана. Разговараме, имаме интензивни разговори и мислам веќе сме при крај, завршница. Истите тие луѓе сакат да инвестират во Дојран во поглед на маслиновите овошки, дрвја фактички, кои би од тие маслинки би се произведувало маслиново улје. Луѓето се заинтересирани за едно 500 хектари. Ние тие 500 хектари ги имаме, не можеме као општина или као Глигор некој да ги издава, нити министерот може, така да мора да помине тоа на влада, директно они да се договорат, а оваа инвестиција не е мала, кога ќе земеме за 1 хектар, приближно негде 9 до 10 илјади инвестиција, кога ќе помножиме пута 500 хектара, тоа доаѓа негде грубо околу 5 милиона евра. Што не е за потценување, тоа ќе биде и стратешки инвеститор кој ќе го покрене овој дел за што повише насади да се посејат во Дојран, а со тоа сме во разговори во иднина да се изгради и фабрика за цедено масло. Тоа е плюс во вработување и со господинот Манолев, амбасадорот кој е во Каиро, сме веќе неколку месеци во разговори и Министерството за земјоделие, така да вчера имавме преписки меѓу нас со општината и со амбасадата. Во јули месец би требало и од таму да дојдат луѓе и инвеститори кои се заинтересирани за сорт на калинка, која се за сокови, исто барат едно 500 хектари, така да се надевам дека тоа успешно ќе се заврши.